Полицијата поднесе кривична пријава против Б.Ј., 61-годишен управител во фирмата Кики Дом ДОО Злетово, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело, злоупотреба на постапка за јавен повик, доделување на договор за јавна набавка или јавно-приватно партнерство. Во септември 2014 година, по распишан тендер за избор на најповолна понуда за сеча, дотур и превоз на дрвни сортименти од страна на јавното претпријатие Македонски шуми, подружница Шумско стопанство Согово Кочани, е склучен договор со фирмата Кики Дам од Доел од Злетово. По ова, од страна на подружницата Шумско стопанство Согово од Кочани, испорачувани се дрвни сортименти до фирмата Кики Дам ДОО Злетово, а пријавената не се придржувала кон потпишаниот договор и во книговодствена евиденција не ги прикажувала реалните количини на влез на дрвните сортименти. Исто така, пријавената без да склучи писмен договор со други правни и физички лица, подизведувачи и анекс договор со јавното претпријатие Македонски шуми, подружница во Кочани, им овозможила да вршат превоз на дрвни сортименти без да издадат испратници до крајните купувачи, а испорачаните количини на дрва немале влез, односно прием во складот на пријавеното правно лице. На овој начин на превозниците им е овозможено да се стекнат со противправна имотна корист од 226 175 денари.